Ние со доктор Сашко Јовев веќе почнавме да разговараме за темата за која што јас го замолив да дојде утринава. Доктор Сашко Јовев беше предводник, шеф на тимот, кој што направи една не само премиерна, туку и крајно необична операција деновија, тоа е преседување срце на пациент првпат во Македонија. Предпоставам дека тоа не е баш така често ни во големиве други здравствени системи, кај што е многу поразвиена таа, да кажем, традиција на донирање органи и сето тоа. И таму се тоа секогаш операции кои што се многу комплексни и многу секоја е уникатна, нели? Јас мислам дека е така, доктор Јовев. Добро утро и ви благодарам на поканата. Да. Точно е тоа дека може се каже дека секоја операција е уникатна. Меѓутоа, трансплантацијата на органи е веќе една практика во светот која што е успешна со оглед на тоа што медицината е навистина развиена во секој смисол, научно, технолошки и така натаму. Трансплантацијата на срце исто така. Проблемот е што во светот нема доволно донори, а има многу луѓе на кои што им е потребна трансплантација генерално на органи и посебно на срце. Ме разбирате? Значи, суштинскиот проблем е тоа, да, навистина е захтевна, навистина е тешка, навистина е потребно за да се дојде до неа многу години предходно припремање и работа на оној тим кој што ќе ја изведе и кој што потоа рутински би ја изведувал, нели? Меѓутоа, суштинскиот проблем веќе во денешно време е токму ова што го спомна пред мене. Доктор Јовев, да кажем, проблемот, не само проблемот, туку уникатноста со овој вид на операција во тоа што вие немате закажен датум за оваа операција. Знаете, ако имате, што знам, ни за други операции, ќе кажете, ќе се јави пациентот на 3 март во 12 часот и ќе извршиме што треба да завршиме. Ова е операција во која што практично чекате донор, а бидејќи е кадаверична, тоа значи дека треба се случи некаква несреќа на друг за да тој друг евентуално усреќи некој друг. Така, тој аспект убаво се издискутира низ медиумите денови и навистина жената која што ги донираше органите ќе се забележи и во таа смисла како многу почитувана, да кажем, еден гест и на нејзиното семејство. Меѓутоа, ме интересира од оперативен аспект. Тоа значи дека вие операцијава сте ја подготвувале по долго време, пациентот е по долго време мониториран и следен за кога ќе се случи. Ви ќе се работи за комплексна операција. Ова не е ни слепо црево, не е ни скршеница или не знам што. Како изгледа да се држи толкав тим во кондиција за кога ќе се случи нешто вакво за неколку часа практично да може да настапи да направи успешна операција? Многу убаво прашање и прашајте го тимот кога ќе имате прилика. Па не би да собрал овде ка сите. Навистина не е едноставно да се држи во кондиција, нели? Понекогаш тоа изгледа чудно, па зошто се држиме волку во кондиција? Меѓутоа на крајот кога ќе видиме зошто сме се држеле во кондиција, нели? Веќе се е јасно. Точно. Овие работи се случуваат ненадејно. Ненадејно знаеме дали ќе има или нема да има донор, како е срцето на тој донор. А пациенти има многу и пациенти има на вейтинг листа. Има одреден број на пациенти на вейтинг листа актуелно, но тие и во нашата земја се многу повеќе, нели? И пациентите се припремаат во целиот овој период. Најнапред се припрема тимот, веќе подолго време, нели? Тимот има одредена многу добра база што се однесува до сите кардиохирушки операции. Сега ова како круна се беше, но токму таа база е од 90% од базата потребна за да се случи ова. За деталите, тимот постојано се одржува во кондиција, за деталите, затоа што очекувавме дека треба да се започне и со овој програм кој што беше крајна се и круна се во смисол на нашата субспециалност. Пациентите исто така се спремни. Има многу работи кои што веќе неколку месеци наназад ги дискутиравме и направивме со одговорните лица во Министерството, особено со координаторот за трансплантација и нејзиниот тим, нели, и нашата клиника, за да тие пациенти кои што се кандидати бидат испитани со се она што е потребно за доколку се случи трансплантацијата. Што или значи тоа да бидат испитани? Здравствени се испитувањата? Во која кондиција се, во која состојба се? Така, видите, тие не се во добра кондиција, затоа што тие имаат срце кое што е попуштено. И нивното очекувано животно доба е мало. Она на што ние се припремаме е прво да дефинираме дали тој практично пациент на вистина
Недека секој не заслужува, заслужува апсолутно да добие орган, дали би бил повисоко на листата во смисло дека неговата состојба е покритична од една страна и дали задоволува некои други услови кои што тој реципиент треба да ги задоволи во смисол колку е очекуваната животна доба, во смисол да нема некои други заболувања независни, да речеме малигнитет, некурабилен или малигнитет во една фаза во која што не се очекува животна доба поголемо од толку и толку, нели, од одреден број на години, некоја системска тешка инфекција или некоја болест на белите дробови во прв ред, велиме хипертензија, белодробна, покачен притисок во белите дробови, кој што ќе биде проблем за тоа трансплантирано срце. Значи, во тој смисол сите пациенти се чекираат, проверуваат. Ова се што го набројите, вас ви треба уствари здрав пациент за да извршите овој тип на трансплантација. Не би рекол ова се толку фактори што предпоставам дека со право може да искомплицираат операцијата. Точно така и точно затоа има апсолутни и релативни контраиндикации. И контраиндикациите порано беа многу, сега се помалку и апсолутни контраиндикации за тоа дека некој пациент треба да прими срце се 2-3. Сите останати се на некој начин надминливи, што значи дека не е токму така тоа, нели? А тие пациенти се пациенти секако со толку оштетено срце, со невозможност за некоја коректибилна хирургија или друг начин на лекување, што друго нема и останува единствено таа трансплантација. Видовме низ целиот овој зафат една изворена соработка помеѓу врвни лекари од повеќе здравствени и приватни организации, така натаму. Так. Како е, се простите на лаички прашања, но еден доктор ја води операцијата или во различни фази различни луѓе се, ја и не знам што би биле фазите во преседување срце, предпоставам дека е тоа многу комплекуван зафат. Ние во принцип дека тоа ќе биде така, дознавме 2-3 часа пред операцијата и на крајот испадна на вистина добро, затоа што пациентот е во прв ред. Значи, битно е да се направи нешто добро за пациентот. И на вистина испадна добро, и таа тимска работа испадна добра. Да, во принцип има 2-3 тима. Има тим кој што ќе го експлантира тоа срце, тим кој што ќе го имплантира тоа срце, тим кој што ќе го води непосредно постоперативно, а сите се среќаваме повторно со испреплетување на знаењата и потребноста на секој член на тимот. Да, точно е дека одредена личност во дадениот момент ќе го води целиот тим или ќе го изврши најголемиот дел од зафатот, нели? Меѓутоа секој си има своја улога практично во ова и оваа координација овој пат испадна навистина од една страна неочекувана, 2-3 часа пред операција, од друга страна перфектно, што значи дека се работи за вистински професионалци. Да, така, искусни и... Тоа е тоа. Да ви прашам, колку часа траеше операцијата? Па, околу 4 часа траеше самата операција. Па, тоа, дури би се рекло, може би релативно... Брзо се одвивало. Тоа, да. Може би и помалку, може би и 3 часа, искрено. Немаше да никакви компликации, кои што... Јас генерално ви кажувам, нели, како се... Со се подготовките, веројатно, многу подолго, ама... Да, немаше компликации што не ги планиравте, се случи нешто што може непредвидено или... Не се случи ништо непредвидено, апсолутно не се случи ништо непредвидено, се одеше во најдобар ред. Да. А сега, уште едно лаичко прашање што може да биде занимливо, кога се врши екстракцијата, имплантацијата на новиот орган, старото срце и така натаму, пациентот е на механичка поддршка, предпоставува? Да, пациентот мислите за пациентот, да, точно така, и реципиентот или донорот? Не, мислам за пациентот што го опериравте, мислам. Да. Со оглед на тоа што се вади неговото срце, значи, да. Да, тој точно така, тој има, ние за секоја операција на срце употребуваме машина, која што се нарекува машина за екстракорпорална циркулација во телесен крводок. И практично го спојуваме организмот, тоест неговата циркулација на тоа, во наводници, машина за вештачки срца и плуќа, која што работи за него, која што ги перфундира органите, нели? А срцето, доколку се корегира, не работи, или срцето, доколку се менува, ќе се експлантира и имплантира, што значи дека во даден момент нема срце, туку работи на вештачко срце. Практично, најдраматичен е момент кога треба да проработи ново срце. Најдраматичниот момент е тој кога треба да проработи и тоа срце. Предпоставам дека има и одредена неизвестност во целата таа работа, бидејќи на крајот на крајот. Токму така, во голем дел е известност, затоа што
се познати работите, меѓутоа сепак е тоа еден момент кој што навистина е. Знаете, секогаш никогаш не сте докрај сигурни. Доктор Јоев, сега следува една не помалку сериозна, бидејќи операцијата е завршена, тоа е зад вас, сите видовме дека е тоа успешно, што е една изворедна ситуација. Сега следува не помалку комплексна фаза, а тоа е фазата во која што срцево треба, како што треба да заживе во пациентот, поминаа неколку дена. Во каква состојба се наоѓа пациентот? Пациентот е добар, веќе два дена е екстубиран, значи не е на машина за дишење, се наоѓа во нашата единица за интензивна нега и е сосем добар, стабилен. Какви се сега перспективите негови во здравствена смисла? Што се сега фазите на кои мора да се помине? Во принцип, перспектива на пациент со пресадено срце е мощно добра. Ние очекуваме нормален пациент кој што ќе профункционира нормално, подобро од колку кога имал заболено срце, нели? Бивелам, проблемот е следниот. Тоа срце е страно. Организмот го сваќа како нешто страно во себе и се бори против него. Има неколку типови на отфрлање, нели? Хиперакутно, акутно и да речеме хронично, ако хиперакутното е надминато, сега е оној еден период кога хиперакутно тоа е она кога веднаш, во првиот момент него прифаќа и веднаш е катастрофа, нели би рекол. Сега веќе сме во периодот кога е тоа прифатено и кога треба на некој начин да го супримираме, закочиме имуниот одговор на организмот за кој што го сваќа тоа како страно тело и сака да го исфрли. Затоа користиме лекови, неколку групи на лекови во одредено време и за тоа пациентот ќе треба сите тие лекови, не сите тие делодни да користи во текот на целиот свој живот. Доколку тоа оди добро, останува само еден до два други моменти, бидејќи тие лекови се јаки, тие пациенти се поподложни на инфекции отколку останатите пациенти. Во принцип, ако се тоа добро оди, перспективата е одлична, едногодишно преживување има над 90%, 80% или 75-80% над 5 години преживување, 40-50 на 10, анекдотални многу подолго и тоа оди се подобро, а одговорот треба да го даде токму имунологијата и медицината имунолошка. Да ви прашам, пациентот кој што го оперировте имаше срце, колку што мене ми е познато, кој што со 20% од капацитето работа. Точно така. Многу лоша прогноза, ако точно не се лажем, так, и така натаму. Так. Што е сега прогнозата, колку нормално ќе може да живее пациент со пресадено срце? Мислам, предпоставувам дека сега не разговараме за соборување на рекорди во трчање и така натаму. Меѓутоа, што тоа значи? Освен ова е една, да кажем, веројатно разбирлива внимателност околу инфекции и така натаму. Човекот може ли да се движи, па дури да потрча, може ли во таа смисла, колку е тоа сега нормално? Апсолутно, се очекува сосем нормален живот, нели? Има пациенти кои су добро прифатено срце и помлади пациенти кои што имаат сосема нормален квалитет на живот, се враќаат на редовните нормални активности. Ако велим, има така наречена постара ниха класа во која што би се наоѓал тој пациент, тоа се Ньюерхард овај класификацијан, значи во која што велиме од 1 до 4, нели, ако е 4, тогаш не може ни да стане и така натаму, па 2-3 фаза преодна. 90% од пациентите се враќаат во така наречената ниха класа 1. Значи на нормални активности секојдневни се комплетно толерабилни. Да ве прашам, овој настан е важен и за нешто друго што кај нас е се уште една, би рекол, повеќе културна социолошка проблематика, а тоа е подготвеноста на луѓето да донираат посмртно органи. Претпоставувам дека ќе се согласите дека Македонија спаѓа во оние земји кај што таа култура е многу мала, каде што луѓето се уште имаат разноразни предрасуди од различна природа, некои здравствени, иако се работи за посмртни донирања сепак, меѓутоа верски, културолошки и така натаму. Е ли ова еден исчекор во таа насока? Очекувате ли дека оваа ваша успешна операција ќе доведе и до може би зголемена свест кај луѓето, па може би и некакви реформи во законска смисла за тоа како треба да се изведува понатаму. Видите, тоа не е само прашање. Во Британија, да речеме, треба да кажете дека не сакате да донирате за да не донирате. Много, сега тоа се тие пристапи кои што се различи по земји. Што мислите за целата таа проблематика и како лекар, конечно и како човек кој што живее во оваа држава? Во повеќе земји треба да го кажете ова што го споменавте, нели, за Британија. И тоа е еден од најдобрите начини да се има генерално донори.
Точно е тоа дека може би не е доволно развиена свеста за донаторство кај нас. Ми тоа јас многу се изненадив овие 2-3 дена од реакциите на луѓето генерално. Јас чувствам дека ова како лавина ќе покрене донаторство, на што треба многу да работиме, затоа што видите, починатата Господја спаси три живота, замислете. Така е, тоа е нешто што спаси три живота, замислете, да. Да. Значи различно е во разни земји, но свеста е доста голема, особено на пример во нашите блиски земји како Хрватска и Словенија. Хрватска и Словенија, Хрватска има најголем број на трансплантации на срце по глава на жител и најголем број на донор. На Балканот? Во светот. Ма немојте, во светот. Да. Хрватска и Словенија. Да. Тие се во една група на земји што се нарекува евротрансплант. Тоа не се само европските, се членови на Европска унија тие земји, но не сите земји членки на Европска унија се членки на таа евротрансплант, да речеме, група. Треба да се размисли како може и земји кои што не се членки или пристапни во наводници членки да бидат, каде што многу се помага во смисол на органодарителство и во смисол на наоѓање орган. Во кој смисол, ако има орган во Германија, може да се пресели во Хрватска и обратно, или да се разменат органи, сега ќе ви дадеме бубрег, плуќа, срце, а потоа вие ќе ги дадете и така натаму. Ама тоа мора да има врска и со законската регулација на материјата. Предпоставам дека во Хрватска е слично ова што го наведов примерот, веројатно таму, бидејќи културата е таа една балканска култура, да. Предпоставам дека и таму односот кон починатите, кон смртта, кон тој култ на животите е сличен. Е сличен, да. Така, да. Што е тогаш разликата? Зошто во Македонија не би можело да се смени нешто околу таа законска поставеност? Може би законската регулатива ќе помогне, најверојатно ќе помогне. Прво, законската регулатива, второ, навистина една добра кампања, пропагација за органодарителство. Тоа го направија Хрватите и Словенците, го направија пред повеќе години, мошне успешно го направија. Како точно така успешно го направија, не знам ни јас, може би ги треба со колеги да се консултираме. Да се консултираме, но сепак ете, со здружени сили и со тоа кога ќе се види што се прави со тоа, колку луѓе може да се спасат со тоа, ме разбирате? Тогаш како еден тригер треба ова да биде за подигнување на свеста за органодарителство. Доктор Сашко Јовев, шеф на екипата која што кардиохирург, која што изврши овој комплексен зафат на преседување срце. За крај да ве прашам, сето ова се одвива во една генерална ситуација во која што македонското здравство е во врвот на интересот. Имавте известни, да кажем, компликации, макар посредни и заради епидемијава, или вие и онака применувате стандарди инфектолошки кои што се многу високи, па се едно дали надвор од зградата има и нема епидемија. Да, ова второ е, нели, на место практично ние многу високи стандарди инфектолошки, епидемиолошки во консултација со нашите епидемиолози и со Министерството за здравство практикуваме. И што се однесува до тоа, немавме страв. Што се однесува до тоа, дали се прави во време на корона или не, беше, нели, прашањето. Меѓутоа, пазите, ние имаме насоки од European Association for Cardiac Surgery, for Cardiothoracic Surgery, насоки што треба и што не треба да се оперира, нели? И се што е навистина итно во време на корона, запазувајќи ги сите стандарди, треба да се оперира. Ние имаме директен мост и со Универзитетската клиника во Франкфурт и со еден наш прекрасен колега доктор Истевски со кого што соработуваме и сме на директен линк и со неговата клиника. Тие тоа во суштина го прават не за трансплантација, за се. Со неколку други клиники се консултиравме исто така. И на крајот излезе упатство од Европската асоциација за кардиоторанхална хирургија која вели се што е итно треба со сите предосторожности и ја бројува и трансплантацијата. Добро, ама што е право, вас ви се опаднати бројот на операции, интервенции, предпоставам драматично, во споредба со слични времења минатата година. Абсолютно. Почнуваат да се враќаат пациентите, почнуваат веќе да се пријавуваат, оти тоа се се, особено во вашата струка, тоа се луѓе чисто проблеми не може да се одложат. Ајде, так. Не знам, корективна некаква естетика, може да можете и во септември да направите. Така. Досега одеше некако само со најитните, и тоа веќе почнуваат многу пациенти да се пријавуваат. И тука ќе мора да се донесе нели некое решение да се пресече како ќе одиме понатаму, и тоа брзо. Доктор Сашко Јовев, јас ви благодарам за ова утринско учество во утрински брифинг. Се надевам дека ќе имате ваква интервенција, може би веќе, што се вели, наскоро, за да се спаси уште некој живот, ако некој друг живот под одредени околности се изгубил. Вие сте подготвени за следната интервенција. Абсолютно, да. Истиот тим, сличниот пристап и така натаму.